Без документ, как у мертвого человека. Как у мертвого человека без документа. То повыше меня язык. Да не се запиши, ни мене ми е страв, како иш да не постоят децата моја в Македонија. Сега ја не сум способен да опушам моја дете без документ, не смем, ја не смем без документ да опушам, не иде кај сега да оди. Зошто? Друго е да има документ. Ја ко мене, ми јаде мене у себе, без документ, моја дете е 15 години. Он сака детето да иде подалје, мераклија футбол, може утре ќе иде у Београд или у Немачка да игра футбол. Му се погодил шансата за футбол, без документ, како ќе ми го взимат клубот, без извод, без лична карта, без пасош. И футбол му е многу за него да заигрен, ама и да се запосли негде, без документ, никој не го запослуе. И мене ми е срам, че кога ми вика другарите или комшите, абе Мивтар си ги земат децата на врат без школа. Знаеш колко ми е? Овде ми јаде нешто. Зошто? Да ги остан без школа. Гревата. Само да се школуваат децата. По-друге, живот ќе терат и овие по-друг живот ќе дотерат. Ко прво, ќе учат школа. Ако училе школа, тој за нас го училе, за тој за нас ќе влегот на работа. По-друге, нема да бидат, ако ја не писмен, да седам ја, ко прво, ќе се останам ја. Мене ми е чудно, али јас сум тржен колко што можам. Матичен, кој сум ишел со сведоци, два-три пати сум прашал, четвртиот пат идам, да, прашувам, идам со сведоци и запишем децата. Чекај денеска, утре нема. Шест години, скоро еве чекам. А овде чекам, постојен, јас се чудам кој себе, како до дека можам, сум трчал и паче трчам за незе. Ја да ги вадам овие документи. И ако треба, знаеш како? Ден и нош нема да спијам, само од радост што сум ги вадил документите. Ако сум работил денеска со цела душа, уште ќе дам сила, ама знам дека со моите деца има документи, немам ише проблеми никако. Главата немам да ми боли.